Викендов во Битолас случино во годишен хуманитарен базар, кој го организираше Сдруженијето Златно перо од Битола и хотелот Епинал Битола. Сите дечиња имаат право за нова година да бидат срекни и да добијат подарок од Дедо Мраз. По оваа година имаме можност да бидеме вистински Дедо Мразовци за дечињата од социјално загрозени семејства, рекоа организаторите. Денешниот ден го обележавме со два настани, новогодишен хуманитарен базар и тркалезна маса, која за неколку минути ќе започне. Наш гостин на денешниот хуманитарен новогодишен базар и тркалезна маса е директорот на неформалната мрежа Банка за храна, во која Сдруженијето Златно перо е дел од големото семејство на банкари за храна. Нашата мисија, визија и крајна цел е 0% нафрлена храна. Ние сме свесни дека не можеме цела сиромаштија да искорениме. Меѓутоа знаеме дека можеме барем да обезбедиме 0% фрлена храна. Се надевам дека ќе имаме успешна тркалезна маса, дебата во која Битола ќе биде можеби една појдовна точка, една целина од каде што ќе во целиот овој регион ќе овозможиме 0% нафрлена храна. Средствата од базарот ќе бидат наменети за социјално загрозени семејства преку купување на пакети со храна. Освен штандовите кои беа посетени од многумина, имаше и музичка програма, а на базарот се одржи тркалезна маса на тема сиромаштија, фрлањето на храна и банкарство за храна. Ние знаеме дека главот е најтежок вид на сиромаштија и токму како организација пред 8-9 години ја на некој начин преземаме оваа иницијатива. Денеска сме во Битола на покана на Златно перо, членка на коалицијата против главот и фрлањето на храна, како што каже Јуле дека храна се фрла доста, а наспроти тоа имаме па огромен број на гладни и сиромашни луѓе во нашата земја. Показателите кажува да не ги повторуваме како папагали ја велам, големи се бројките на оние кои што им треба храна, но од друга страна па големи се бројките како квантум на храна кој што ние како граѓани, како општество ја фрламе. Само како податок, во Битола сме, меѓутоа сигурно и вашите гледачи знаат колку ова е Кочани, фрламе храна колку едно цело Кочани, сите граѓани на Кочани да јадат цела година. Тоа се огромни количини. Нашата цел во овој проект, поддржан ВСС ефект, поддржан од Европската унија, не е случајно го даде на Банката за храна Македонија, од причини што во процесот на пристапување кон Европската унија ова е една од најгорливите теми кои што и во Европа и на светско ниво се практикува од аспект на тоа што целиот свет, ќе видите на самата презентација, целиот свет една од основните, да ги речеме, акценти на кои што се фрла денеска како иницијатива на светско ниво е токму борбата против главот и фрлањето храна. Како податок за гледачите, чисто како атракција, дека земјата, но со целиот свет произведува 12 милиарди тони храна, 1 милиарда гладува, тоа значи не ја користат и таа, што значи од друга страна храна има за дупло луѓе колку што ние сме на земјената планета. Треба да се освестиме, ние како иницијатива бевме во работната група кој што се донесе закон, се уште во владени, да речеме, анали, закон за против донирање на вишок храна. Во рамките на отворениот базар за храна во организација на генералниот директор на ЕСМ Васко Ковачевски и представници на синдикатот донираа новогодишни пакетчиња за деца од ранливи категории од Битола. Исто така учествува и на трибината Банка за храна, соопштија од ЕСМ.